Da, премиерот потрошил 50.000 евра за 6 месеци. Тоа е некаде околу 8.000 евра. И она што се гледа, ако него платата му е нешто проформа 1600-1700 евра, тој има трошоци направено 4-5 пати повеќе од својата плата. И сега има прикриени трошоци што ги прават државните функционери за кои јавноста не е свесна. И одеднаш, зошто се тепаат да станат функционери, одеднаш тоа го гледаме. Наместо да се користи политичката функција за да се работи во корист на народот, тие користат функцијата за збогатување.